Оваа година фестивалот го носи слоганот „Уметноста трансформира, уметноста е љубов“. Сакаме да истакнеме љубовта како најсилна човекова емоција и со тоа да го обележиме ова фестивалско издание. 66-та година, традицијата сѐ уште е сочувана, но карактеристично за овој фестивал е што квалитетот е исто одржан на подеднакво високо ниво. Сме телекомуникациска компанија и двигател на дигитализацијата, придонесуваме да ги доближиме традицијата, културата и уметноста до пошироката публика, односно до младите. А1 не само што инвестира финансиски во самиот фестивал, туку има и една доза на керинг, тоест грижа кон националното, кон културните вредности, кон Македонија, кон родолюбието, така што мислам дека имаме со нашиот генерален спонзор многу заедничко и затоа сме успешни во соработката. Компаниите како А1 овозможуваат на фестивалот да имаме можност да го донесеме кремот на светската уметност во Охрид. Зборувам за балет, сериозна музика, драма, џез оваа година. Меѓу другото, голем број од концертите на ова издание, вклучувајќи го и самото отворање, се насловени со слоганот „Љубов“, затоа што во тематиката или во делата кои што ќе се изведуваат содржат елементи кои што се инспирирани од самата емоција.